Жртвите на системот или нивните деца се разочарани. Јавноста нема пристап до тајните книги. Јасна Котевска е кирка на писателот Јован Котевски, осуден во 85-та за заговор против тогашниот систем. Сега истражува, има ли начин јавноста да дојде до тајните книги, но не бара одмазда. Во случајот на татко ми, јавен обвинител на случајот на татко ми е Јован Трпеновски, кој што беше председател на антикорупцијска комисија. Кога го гледам, или кога сум го гледала, немам ништо против. Единствениот во смисла дека... Ако се донесе тој закон за лустрацијата, би требало да има забрана да врши јавна дејност. Меѓутоа, според мене, значи, треба да има пристап до полицијските досија, каде што луѓето ќе знаат кои луѓе учествувале во вршењето на тие комунистички злосторства или, не знам, притисоци и преси. А потоа, ако Сдруженијето на правници или адвокати, не знам, одлучи Јован Трпеновски да си го избере за председател, нивно право. Во време кога е суден и затворен Котевски, Македонското друштво на писатели не се огласува. Прво, прилично метузалемска институција, мислам, верувам, не знам, затоа што се прастара, не се реформирани. Не го бранеа на времето, да, и не само што не го бранеа, туку го исклучија од членство во Друштвото на писателите и постојат повеќе списанија што ги имам дома, каде што, ако било во тек издавање на негови нови песни, тие се извадени од печат целиот тираж, па е реобјавен без него. Ја реков, тука нема дело. Јово Трпеновски беше јавен умител. Дека, добро, еве, оди ти, застапувај го обвинето. Јас отидов... Да, отидов, јас го застапувам пред Врховен суд, не доле, доле беше осуден. Пред Врховен суд, прибавите пресудата, ја немам никакво... Прибавите пресудата, ќе видите. Во пресудата стои магистер, заменик јавен умител, магистер Георги Ромо, кажа да се уважат жалбите на Котевски и на другите, бидејќи не држи обвинението. Тоа бил одбранет единствено од Предраг Матвеевич, кој што тоаш беше председател на Југословенскиот пен центар. Но и денеска молчат. Го прашав Гане Тодоровски што тој ќе каже за лустрацијата. Зошто не реагирале во времето на затварањето на нивниот колега? Смета дека не е повикан да одговори на оваа тема. Да се на некој начин остарани, да се расформират тие служби на државната безбедност, кои што, мислам, и досега имат, бидејќи се уште ги контролираат архивите, и дека се уште нивната рака е долга. Кое е тоа политичко подземје? Па треба да го видиме, треба да го видиме, не знам каде е. Тоа очигледно ги држи тие врски уште старо југословенски. Па до скоро тоа такви се фактите дека ги држи врските. Оние кои ја основале и работеле во македонската тајна служба не мисла така. На тие не се кодоши, бидејќи во сите држави луѓето имат обврска да ги информират безбедносните и другите институции за прашања кои се од значење за безбедноста и одбраната на секој една држава. И ден денеска најголемите земји најмногу се подпираат токму на тие. Без нив тие служби нема причина да постојат. Нецелосни, причкртани, изгубени. Многу од напишаното денеска го нема. Тоа е глобален проблем. Мислам дека тој се вика кремлинологија, има една ко за фрканско има за една дисциплина која што вика дека практично во нивно време се толку шифрирани и дешифрирани и решифрирани тие досија што може да е невозможно да се дојде до целокупната вистина. Реков дека има одреден дел од документацијата е зачувана и верувам дека и ден денеска еден дел е уништувана. Мене ми е многу интересно да ги следам луѓе кои навистина биле во една позиција неосновано да етикетираат судбина да бидат на другите луѓе, се тие најголемите гласноговорници на лустрацијата. Како и јасна, слично се чувствува и Евтим Гашев. Кога побарал да се повтори неговото судење, одговорот од основниот суд бил негативен. Сега правдата ја бара во Страсбург. На жалост, нашите судови категорички рекова, па што сакате да ја господин Гашев? Па вие сте судено лице, имате статус на судено лице. Па каде живеам јас? Колку ќе помогне законот? За Гашев, предлогот на Андов е далеко од вистинското чистење. Се плашите ли вие дека ќе најдете нешто не, за вас лично напишено? А како со закон, јас ќе се заштитам. Ништо законот не пише, и јас треба да бидам заштитен. Мен ништо не ме штити со законот. Тоа вие верувате ли? Тоа се некои страхови ке тие луѓе, значи, тие се уплашени в ствари. Моето мислење за законот е дека тој ќе отвори само нови рани, ќе создаде нови конфликти, нови сомнежи и воопшто не може овој закон да исправи таа неправда за која говорите од тој период. Ако државата сака да исправи неправдата, постојат правни механизми како да бидат тие луѓе рехабилитирани и како другите луѓе кои неосновано во тој период им пресудувале
смртни и други пресуди на луѓето. Тоа е прашањето. Ние сакаме да бегаме од суштината. Суштината е дека треба да ја дадете на јавноста да знае како стават работите, а не да ја забранувате или да ја сервирате што треба да мислим. Овие имиња ретко ги среќаваме во книгите, уште помалку во учебниците. Сите тие некогаш биле осудени, екзекутирани и избришани. Децени потоа чекаат да го добијат вистинското место во историјата, а на виделина да излезат антихероите. Оние кои преживеале се разочарани. Додека имав идеал, се борев за слобода. Денеска имам слобода, немам идеал.